пред да одговорам на ова прашање, сакам да, да ги адресирам условите кои се важни за, за еден успешен универзитет. И одговорот на ова прашање ќе дојде од тие услови. Значи, прво, мотивирани професори. Второ, мотивирани студенти. Трето, организација и логистика на универзитетот. Значи, први работи кои би ги направил, кога би бил избран за ректор, би било зголемување на платите на наставно-научниот кадар. Второ, обезбедување на лаптопи за професорите кои немаат лаптопи. И трета работа, која што долго време се провлекува како проблем на универзитетот, е решавање на патните трошкови, значи покривање на патните трошоци на професорите кои доваѓаат од страна во Штип. Од аспект на мотивираноста на студентите, би вовел наградување на студентите, на најдобрите студенти, со ослободување од партиципација и со некои други, можеби, стипендии и така натаму, а најлошите студенти би биле казнети со тоа што би плаќале некои казни за пријавување на, на испити кои им заостануваат и на тој начин ќе го голема мотивираноста на студентите. Значи, овој проблем е глобален проблем, за жал, за целата држава и, за жал, ова не може да се брзо да се реши. Тоа е повеќе политички проблем, бидејќи нашите млади матуранти одат во странство да добијат дипломи кои понатаму ќе им бидат признати во Европската Унија, например. И тука може само да се ублажи овој проблем на некој начин. И по моји сваќања, јас како, што би направил, би ги анализирал уписите на различни единици на универзитетот, од матурантите во Штип и во на дисперзираните студии, и би направил план како тоа би одело во иднина. Прво, во сите кампуси би створил така наречени научно-истражувачки центри, чија работа би била пишување на пропозали и аплицирање на, на проекти, на научни проекти. Исто така, на секој кампус би направил апликативни центри кои што стално ќе имаат допир со стопанството и ќе работат консалтинг, ќе нудат услуги, интелектуални услуги за сите, барем во околината, за фирми и за, еве, и мислам и професорите од уметничките дејности би имале некој, не знам, би правеле концерти, изложби и така натаму. И на овој начин би се развила некоја активност на универзитетот, која што ќе доведе и до зголемување на финансиската состојба на универзитетот. Убаво прашање. Значи, моментално во Македонија има дисбаланс како на како кај наставно-научниот кадар, така во квалитетот на наставно-научниот кадар и во квалитетот на студенти. Значи, јас претходно кажав, кога одговорив на едно од претходните прашања, дека тоа ќе го решаваме со, така да речеме, награди и казни. Значи, тоа не се казни, некои строги казни или некои големи награди, меѓутоа, на тој начин ќе ги мотивираме и наставниците и студентите да ги подобрат своите перформанси. И тука, како на пример, еве ќе спомнам некоја тие, значи наставник кој што малку публикува ќе има повеќе часови настава, тоа ќе му е казна, еден вид казна, оно што повеќе работи наука, тој помалку ќе држи настава. Студентите ќе бидат, како што напоменав, дека најдобрите студенти ќе добиваат стипендии и ослободување од партиципација. Од моите искуства, од кога сум студирал во Америка и во
кога сум бил професор на во на Мету во Турција во Северен Кипар, таму имаат така наречени office hours. Значи професорите, освен што држат настава на во редовни часови, имаат дополнителни часови, така наречени office hours, на кои што можат да доаѓаат студенти и да ги подобрат своите знаења преку директни контакти со своите професори или своите асистенти. На овој начин фондот на ангажман на професорот ќе се зголеми, меѓутоа од друга страна ќе студентите ќе се стекнат со многу подобри знаења. Понатаму студентите треба дефинитивно да се тежиштето да се стави и на практичната работа со тоа што би била таа поактивна него ли што е моментално, значи не само на хартија да биде дека треба да врши да има практична работа, туку треба да реално секој студент да уште за време на студирањето да биде вклучен во некоја практична работа. Универзитетот Гоце Делчев после 3 години го гледам како етаблиран универзитет кој што на балканско ниво би бил еден од најдобрите универзитети. Потоа со многу развиена научно-истражувачка работа, каде што многу од професорите па и студентите би биле вклучени во една како да кажам агресивна научно-истражувачка работа, апликативни центри кои што ќе имаат кои што ќе имаат нон-стоп допир со стопанството и како последно, значи, квоти на студенти кои што стално ќе бидат пополнети уште во првиот уписен рок.